Здравейте, Делки, иначе доверят в още една драмата по-озна вида, бидейки намерено съм мата да крос конгресът. Така да, ова видео ќе биде поддръжка за един човек, кой лично аз го познам и съм бил кај него и много би ми било драго на сърцето ако победи. Ако не знаете защо зборувам за Джими Поликарп. Лично го познавам човекот, води црква во Овенес. Буквално, он се кандидираше за граначалник на Штип, така да го поддржиме сите, Джими Поликарп, и заокружите број 1. Така да, Джими, пастор Джими, се надевам дека ќе победите на изборите и се надевам дека ќе имате време и многу би ми било мене драго ако победите. Така да, пастор Джими, ве сакам и увек сме тука за вас и поддршка. Ве сакаме, а вие да чуете што е тоа. Те сакаме, татко Джими. Изградба на студентски град во Штип во близина на новата брана на Одиња, развој на банскиот туризам со искористување на топлата вода од Кежовица и економски просперитет на локалното стопанство преку преструктурирање на производството, се трите глави столбови врз кои се темели изборната програма на еден од петте мера кандидати за градоначалник Симон Поликарп Чими. Треба да се охрабри текстилните фабрики кои што постојат сега во Штип. Да се насочат, ќе им треба финансиски поддршка и помош, но пенокритот од сегашна нон на висококвалитетна производ би можело ако има поддршка од локалната самоуправа со финансија и со идеи. За да ја реализира оваа визија, смета дека најнапред треба да се запре процесот на депопулација во градот и целиот источен регион, посебно на младите луѓе, кои ќе бидат главни двигатели во овој процес. Да задаваме услови за небега, да создаваме услови да ги задржуваме, каде што тие ќе бидат дел од решението, и трето, заедно со нив, да создаваме иднина каде што е еднакво добро за сите нас. Во МРО ДПМН не кандидираше свој кандидат, а токму во оваа нивна одлука, Поликарп ја гледа својата шанса. Имено Интегри и ВМРО се две конзервативни партии, кои имаат заеднички став околу ревизија на преспанскиот договор. Имаме уже неразчитано прашање околу името. И верувам дека тој став е доволно за да предвидите на ВМРО да ме поддржава во мојата кандидатура. Симон во политиката влезе уште во 2008 година, кога на тогашните парламентарни избори беше носител на листа на партијата ТМРО, но не успеа да стане пратеник во Македонското собрание. За сите од Штип, Трајан Ристовски. Едноставно, сите чувте кој е Симон Джими Поликарп. Пастор Джими, иначе нигериец. Името му е Джими, през името му е Поликарп и буквално ќе пуштам още едно. Ево, те сакаме. Пет кандидати ќе ја побараат поддршката од Штипјани на предстојните избори за градоначалник, закажени за 13 декември. До синоќе на полнок, кандидатури за учество во изборната трка поднеле од СДСМ интервентниот кардиолог доктор Сашко Николов, од партијата ТМРО е кандидиран музичарот Лазар Наумов, од коалицијата Еднината во наши раце Гоце Ангелов, од Интегра Македонска конзервативна партија Симон Поликарп и група избирачи Трајче Митев. Сега наша задачка во рок од 24 часа да видиме кои кандидатури се според изборниот закон, доколку има мали технички недостатоци, ги враќаме на дополнување, потоа даваме решение за потврд. Најголемо изненадување е кандидатот од редовите на Македонската конзервативна партија Интегра, која за градоначалник го предлага Симон Поликарп, помеѓу Штипјани попознат како Джими. Поликарп е натурализиран македонец со потекло од Нигерија, кој во пошироката македонска јавност стана познат од како се појави во рекламен спот и во скеч на култната емисија К15. Доколку победи на изборите, Штип ќе биде втор град на Балканот со црн градоначалник, после Совенечкиот Пиран, каде во 2010 година беше избран Питер Боспан по потекло од Гана. Немам предрасуди. Интересно ќе биема. Најголемата опозицијска партија ВМРО ДПМН нема свој кандидат. Предизборната кампања започнува на 23 ноември. Од Штип за Сител, Трајан Ристовски. Така да, сите слушнавме
кој е Симон Джими Поликарп, така да од ното на срцето се надам дека постар Джими ќе победи на ова, бидејќи се вака ќе ви кажам, лично го познавам човекот, сум бил кај негову црква, сум се дружеле, сме се шетеле и ред други работи, ама најбитно од се што ми лежи на срце е тоа што Симон Джими Поликарп се кандидира за градоначалник на Штип, така да сите Скопјани и сите Штипјани длабоко од срце ве замолувам да го поддржиме Симон Джими Поликарп, бидејќи едноставно човекот се труди да биде како да се изразам, да биде доследен на тоа што го ветува и дека едноставно ќе бидеме тука за него и дека ќе му помагаме. Едноставно лично вака ќе кажам јавно до него, Поликарп или Джими како и да викам, се надам дека ќе победите на изборите за градоначалник и исто така се надевам дека ќе имаме повторна прилика да се видиме и да се дружиме, бидејќи иако човекот е од Нигерија е онака, како да ви кажам, страшно позитивен човек, сака да помага на луѓе, сака да биде хуманитарец, сака да биде едноставно Симон Поликарп е памук, реално. И ретко денеска ако има таков човек да го стави на власт. Така да, за сите Штипјани и за сите Скопјани, за цела Македонија, за окружите број 1 за да го поддржиме Симон Поликарп Джими. Така да се надам дека ќе добра ово видео до некои луѓе и дека ќе поддржат Джими, бидејќи едноставно тоа е тоа што сакам да кажам. И се надеваме дека ќе победи. Еве ќе кажам, нека победи тој што мисли дека е најпаметен. Јас впрочем сум дете, ама имам како тука во срцето дека Джими можеби ќе победи. Така да пастор Джими, ве сакаме и увек сме тука за вас во секое време, за вас, за Адам, за Марија, за малиот внук. Така тоа е тоа. Ве сакам. И останете ми во добро здраве. Чао. Симон Поликарп за градоначалник. Сите поддршка. Како да не го сакаш бе човек, кога душа човек е. Да. Ева полюбац. Видимо се и се надевам дека ќе победиш. Така да ве оставам во Божијаце. Бог не ке со вас. Чао. Кон крестот.